Академскиот хор Мирче Ацев го отвори топлиот културен бран во Делчево. Вчера вечер, вечерта на хорска музика во Делчево ја предводеше хорот Мирче Ацев, воден под диригентската палка на Јасмина Ѓоргеска. А како специјални гости пред делчевската публика се претставија и нивните гости, младинскиот хор Озвена од Словачка. Вечерва настапивме со една избрана програма, која што на неодамнешниот фестивал од натпреварувачки карактер во Ниш на интернационалните хорски свечености, кој што се одржа минатиот викенд, ја доби наградата за најдобро концепирана програма. Па решивме по тој повод и по повод дружењето со нашите гости од Словачка да ви ја презентираме и вам. Вечерва сме тука со уште еден хор, тоа се гостите од Словачка, хорот Озвена, кој што пак со себе доведоа уште еден камерен хор, значи вкупно три хора сме гости на делчевската публика. Досега во годините на своето постоење хорот Мирче Ацев има настапувано на многу фестивали, како во земјата, така и во странство. Делчевската публика, морам да ви кажам, можам да кажам, заради тоа што имам искуство, како што реков пети пат, е извонредна публика. Значи, и ние секогаш имаме мала возбуда кога доаѓаме тука во вашиот град, затоа што од изминатите концерти сме забележале дека секогаш реагира токму онака како што треба. Знае да го награди она што е добро, знае да се воодушеви на она што е најдобро. Така што и тоа се случи и вечерва. Инаку, вечерта на хорска музика е дел од манифестацијата Топол културен бран во Делчево, кој денеска продолжува со Баскер Фест на летната сцена, со почеток во 19 часот. Уметници од цела Европа и пошироко, значи гости од Јапонија и од Кина, ќе ги покажат своите вештини како уличен театар. Ја користам оваа прилика, значи, да ги поканам пред се најмладите, но и повозрасната публика во градскиот парк во 19 часот. Инаку, Академскиот хор Мирче Ацев е формиран во склоп на Универзитетот Свети Кирил и Методи во далечната 1949 година, уште со формирањето на самиот универзитет.